Вчера полицијата пресече меѓународен канал за транспорт на наркотична друга марихуана, која од Косово била транспортирана на територијата на нашата земја. Од МВР известуваат дека на булевар Јадранска магистрала, на влезот во Скопје, било запрено патничко возило Шкода Фабија, управувано од АМ на 42 години од Скопје. При извршениот преглед на возилото во багажникот се пронајдени две големи вреки со марихуана, во вкупно количество од околу 40 килограми со пазарна вредност од над 100.000 евра. Властите дополнија дека АМ е лишен од слобода и спроведен во полициска станица за понатамошна постапка, при што во текот на денот ќе биде предаден со кривична пријава до основното јавно обвинителство Скопје. Инаку лицето АМ бил познат сторител на кривични дела, осудуван и издржувал затворска казна, а во 2017 година во Србија бил лишен од слобода при транспорт на поголема количина хероин.